По долги години денес на штипскиот пазар се продаваше и магичниот напиток ресолница. Ресолница продаваме за прв пат. Денеска ни останаше ова шише, цената ја дававме 40 денара. Имаше голема побарувачка. Репутацијата на незаменливата во многу нешта ресолницата кај народот ја има стекнато преку долгата традиција на докажување од стотици години. Зашо е добра? Затоа што е вкусна. Затоа што е вкусна. Нема што друго. Оти има витамин С у неа. За грип, за настинка, за се. Е, не ме питајте мене. Ако си пијан да се освестиш. Освен кај граѓаните, за неа добри заклучоци и пофални зборови има и науката. Расолницата изобилува со витамин С, а содржи и натриум, железо и калциум. Одлична е во борбата против тегоби во желудникот и цревата, помага при остеопороза, го чисти организмот од токсини и делува против запек. Се смета за природен лек против висок крвен притисок, а во комбинација со лажичка маслиново масло е супер оружје против камен во жолчката. Велат експертите. Што поради се ова треба да се прави? А е многу добро и да се отрезнуваат пијаните. Тоа најдобро за трезнење. Овој празничен петок градскиот пазар во Штип изобилуваше со производи, но и со муштерии, а цените беа следни: мандарина 70, јаболко 30, лимон 80, банана 100, марула 30, млад кромит 20, ротквица 20, спанак 50, брокула 100, тиква 20 денари за килограм.